Samo so jaknenje na svesta na граѓаните и граѓанките за моките кои ја имаат самите на денот на изборите, ќе имаме фер и демократски избори, велат од Центарот Цивил. Тие бараат граѓанките и граѓаните на Охрид да бидат свесни и совесни граѓани на оваа земја за наидните генерации, да им оставиме нешто друго, освен економски долгови. Слободни избори за слободни граѓанки и граѓани. Ова е пораката која Центарот Цивил ја испрати од Охрид. На средбата на која присуствува представници од медиумите, граѓани и граѓански организации и представници на политички партии, беше нагласена целта од целокупниот проект, јакнење на свеста на граѓаните и граѓанките за моките која тие ја имаат на самиот ден на изборите. Јакнење на свеста на граѓаните и граѓанките, на гласачите, за моките која тие ја имаат оној ден, самиот ден на изборите, со нивното пенкало, зад параванот, слободно да изразат својата волја и со тој чин да ги изберат како своји представници во политичкиот живот на локално ниво или на државно ниво во парламентот, да ги изберат своите вистински представници, оние кои ќе ја спроведат нивната политичка волја и кои за сите своји постапки за време на мандатот ќе ја сносат целосната одговорност, а на своите избирачи ќе им даваат отчет за се што сработиле или не сработиле. Политичката ситуација во Македонија, обидите за нејзино надминување на државно ниво, како и рефлексиите на политичката криза на локално ниво, ќе имаат влијание и врз самите избори, велат од Цивил. Но тие подлекоа дека престојните парламентарни избори во април наредната година мора да се спроведат во демократска атмосфера со целосно почитување на човековите права и слободната волја на гласачите. Се надевам дека ќе можеме да ги пренесеме нашите основни ставови и тие да бидат пренесени до граѓанките и граѓаните на Охрид, да бидат свесни и совесни државјани на оваа земја и граѓани на Охрид, да се вклучат и да се обидеме сите заедно да го поправиме сето она за што многумина од нас јавно, а некои малку по скришум зборуваат дека не чини, да направиме се што можеме за наследните поколенија, за нашите деца, да им оставиме и нешто друго освен економски долгови. Со проектот Слободни избори за слободни граѓанки и граѓани, освен Охрид, се опфатени Скопје, Битола, Штип и Велес. Финансиски е поддржан од германската амбасада.